Денес, на овој убав ден, го славиме патрониот празник на нашето училиште, СУ Орде Чопела. Навистина, чест и гордост е да се биде наставник кој во ова училиште, кој го носи името на еден херој, кој го дал својот живот за слободата во која што ние уживаме, живееме и ќе живеат нашите идни деца и поколенија. Навистина чест и задоволство ми е на присуството на сите гости кои заедно го прославивме овој убав ден, односно патрониот празник на Орде Чопела. Денес дојдовме да прославиме овој голем ден на Средното училиште Орде Чопела, кој го носи името на овој голем народен херој, кој што како млад загинал и го дал најсветото за оваа земја Македонија, тоа е неговиот живот. Орде Чопела загинал и тоа и оставил една порака на сегашните идни генерации да чуваме оваа Македонија за која тој илјадници Македонци загинале. И исто така да напоменам дека нашето дело продолжува и понатаму, не само за зачување на Македонија, туку и градење на Македонија и инвестирање во образованието. Инвестиравме многу проекти во ова училиште, од едно од најруинираните училишта прераснува во едно од најубавите и најмодерни училишта на територијата на општина Прилеп и пошироко. Меѓутоа, тука не запираме, ќе продолжиме со инвестирање и тоа комплетно средување на дворното место и паркинг просторот пред училиштето и секако во наредниот период изградба на една нова термоизолациона фасада, со што ќе го освежи надворешниот изглед на ова училиште. Исто така да напоменам дека во комуналната програма имаме многу активности. После средувањето на паркот кој моментално се уредува пред театарот, ќе биде среден и паркот Орде Чопела, кој што се наоѓа на влезот од Варош. И Општински одбор на Сојуз на борци, продолжувачи, почитувачи на придобивките од народноослободителната борба и Јасном, секоја година со особена почит и благодарност се однесува кон народниот херој Орде Чопела. Тој е храбар, голем патриот кој што дал многу допринос за развој на народноослободителната борба за слобода на Македонија и формирање на македонска држава. Ова училиште треба да е гордо што го носи името на народниот херој, кој своите патриотски и храбри чувства ги покажа во народноослободителната борба. На училиштето му посакуваме напредок, успех во наставата, а на учениците му посакуваме добри резултати во нивното учење и еманципација и прилагодување на нивните работни обврски во нашето општество. Нека биде вековито ова одбележување и чувствуваме одредена благодарност кон управата на училиштето што секоја година не удостојува со ова значајно одбележување. Без почит и благодарност кон минатите храбри борци нема сегашност нити иднина. Затоа нека му е вечна памет и слава на народниот херој Орде Чопела. Благодарам. Да си ја чуваме Македонија, бидејќи тоа е неговиот аманет. И остал во аманет да чуваме успешни проекти во интерес и на вас, меѓутоа и на децата кои учат во ова училиште. Ја одбележуваме 75 годишнината.